Понекогаш најчудните места не се далеку. Не се скриени зад граници. Не се изгубени на крајот на светот. Понекогаш се толку блиску, што токму затоа никој не ги забележува. Места во Македонија што кријат тајни, дел 11. Ова е Кањон Камник. Место кое изгледа како да стои на граница меѓу два света. Од една страна градот, луѓето, движењето, бучавата. А од друга страна карпи, тишина и тесен простор во кој времето како да се движи побавно. На прв поглед, можеби изгледа како обична природна формација. Карпи, земја, патека и тивка околина, но кога ќе влезеш подлабоко во просторот, чувството се менува. Звукот станува поинаков. Гласот се враќа од карпите. Чекорите звучат погласно. А тишината почнува да личи на нешто што те набљудува. И тука започнува вистинската мистерија на Камник. Не затоа што има една голема легенда што сите ја знаат, туку затоа што местото изгледа како да крие приказна што никој не ја раскажал до крај. Карпите стојат како природни ѕидови. Патеката те води низ простор што изгледа одсечен од секојдневието. А најчудно е тоа што сето ова се наоѓа блиску до Скопје, блиску до градот. А сепак доволно далеку за да почувствуваш дека си влегол во нешто непознато. Има места што не мора да бидат огромни за да бидат мистериозни. Понекогаш доволно е да имаат тишина. Доволно е да имаат сенки. Доволно е да имаат карпи што изгледаат како да паметат повеќе отколку што можат да кажат. Кањон Камник е токму такво место. Место каде што природата не вика гласно, туку шепоти. И те тера да се прашаш: колку вакви скриени делови има околу нас? Колку места ги поминуваме без да знаеме дека кријат нешто? И дали некои тајни не се скриени затоа што се далеку, туку затоа што никогаш не сме погледнале доволно внимателно? Можеби Кањон Камник е само природна убавина. Карпи, тишина и див простор блиску до градот. Но можеби е и потсетник дека Македонија не ги крие своите мистерии само во планини и пештери. Некои од нив се многу поблиску отколку што мислиме. Ова беше Кањон Камник. Место кое изгледа тивко, но остава чувство дека нешто таму сѐ уште не е раскажано. Ако ви се допаѓаат вакви мистерии од Македонија, следете го каналот. А следната мистерија ќе биде уште помалку позната.